Железничкиот транспортен сообраќај мора да се интензивира и гранично поедностави за да биде уште побрз и поисплатлив. Со Грција воведовме One Stop Shop, а со Србија во моментов се гради заеднички железнички премин. Изјави денеска вицепремиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски. Воведовме One Stop Shop на железничката граница помеѓу Македонија и Грција, што значи дека веќе карго возовите не треба два пати да застануваат кога железнички доаѓаат навака, туку имаат едно застанување, а во моментов работиме на изградба на заеднички железнички граничен премин и со Србија, што дополнително ќе го забрза транспортот. И знаете, нашиот најголем проект, проектот за брза пруга, таму одлично оди работата во подготовка на документација. Очекувам во текот на летото сите документи да бидат завршени, еден по еден се завршуваат и стигаат, сите се во предвидениот рок, така што таму одлично оди работата во делот на подготовка.